Jovan Pop Stefanija je dosta uspešen muzičar koji što je del od ansambla od Biljana, no i diplomiran doktor po opšta medicina. Тој дипломираше веднаш по езерскиот концерт кој што го одржа на 16 јули. Го знаеме како одличен музичар кој што е дел од охридскиот ансамбл Билјана, но за оние кои што не знаат, покрај музиката Јован Поп Стефанија има уште една љубов, а тоа е медицината. Јован дипломираше онлайн веднаш по езерскиот концерт кој што го одржа на 16 јули, а дипломирањето го посвети на неговиот другар и колега, прерано починатиот Андреј Лаброски. Сега Поп Стефанија е дипломиран доктор по обшта медицина. Знаете, има некоја судбина, јас тоа така го дефинирам. Имав неколку можни датуми за бранење и денот беше баш роденденот на Андреј, одржувањето на езерскиот концерт и часот беше тој. И си реков во себе, значи, мора да го направам тоа. Во негова чест, моето дипломирање му го посветувам него. Се надевам дека што повеќе ќе се гледаме на свирки, во кафана, на концерти, а што помалку ќе се гледаме во болници или во ординација. Јован во неодамнишното интервју за InTV раскажа како успева да ги спои музиката и медицината. Знаете, старите велат две лубеници или по-охридски два карпузи под една мишка не се носат. Но доколку имаш добар баланс, доколку правилно ги расподелиш практично работите, за се има време, сега некој пат една работа ќе и се посветиш помалку, некој пат ќе имаш време да се посветиш на некоја работа повеќе, ќе балансираш и тоа ќе доведе до една успешна приказна и во двете сфери. Инаку, пред само неколку денови, ансамбл Билјана одржаа уште еден езерски концерт, овој пат насловен «О, љубов, љубов». Ансамблот на Кајче тргна од Канео, па пејки староградски и македонски народни песни се упати на кај старото пристаниште, каде што забавата доживеа кулминација, а попатно присутните на плажите и шеталиштата ги подпевнуваа познатите рефрени. Настанот беше организиран во соработка со културолошката иницијатива 5 до 12. Жалостна ти ке ми умриш, и никој пад не ке се стои.